Залихите на облека и сезонските парчиња се собираат во продавниците. Трговците велат дека уште од почетокот на пандемијата претрпеле огромни штети. Ако на тоа се додаде и моменталната состојба, кога мнозинството граѓани се обидуваат да штедат, а практично не купуваат облека и обувки, трговците се соочуваат со проблеми. Велат дека не можат ни да пазарат надвор од државата заради тестовите, како и затворањето на границите. Сите други трговци, да кажем, на ниво на општина Струмица и Македонија, ги осети последиците од пандемијата. Прво, тестовите се тие што ни отежнуваат одење по роба, потоа затварање на границите. Порано за Турција одавме преку Грција, еден период мораше тоа да се врши преку Бугарија и се уште е така. Патот е подолг, роба тешко се набавува онлайн, порачаш едно, ти праќат друго. Така да последиците се од пандемијата огромни за нашиот бизнес. Чи соочување со проблеми од пандемијата имаме од секаков вид. Прво, беа доведени во прашање работните места на нашите вработени. Меѓутоа, владата ете со некои мерки излезе во пресрет, субвенции за плати на вработените, така да места на вработените успеавме да ги зачуваме со тоа што владата ни помогна. Меѓутоа, работа нема, роба има, проблем прават за останата роба од сезона во сезона. Значи во февруари со почетокот на пандемијата ние имавме тешка загуба на робата затоа што два месеца без работа, целата таа сезонска од нашата роба е сезонска. Целата таа сезонска роба беше ставана, значи, за некаде, за фрлање што се вика, или да продаваме за без пари. Собствениците на бутици велат дека голем проблем им прават и дивите продавачи, кои секојдневно се распослани на Струмичкиот булевар. Голем проблем во нашето работење се дивите продавачи, тоа е сивата економија, распослани по целиот булевар. Тоа исто така ни создава проблеми. Продажбата низ целиот свет се намали до 90% во текот на изминатата година. Здружението на трговци на Австрија посочува дека повеќе од 50 милиони непродадени производи се акумулирани во магазините на ланци што продаваат облека, кои ќе треба да се продаваат по отклучувањето.